Босански работници се судрија со полицијата во северниот град Тузла за време на протестите против локалните власти. Работниците од државна компанија за изработка на алати и машини соопштија дека не добиле плата во последните шест месеци. Тие порачаа дека крајниот рок за локалните власти да им ги исплатат парите кои им се должни е 4 јуни. Работниците бараат и нови сигурни договори. Тие се заканија и дека ќе кампуваат пред зградата на локалните власти додека не се прифатат нивните барања. Во Џалалабад, источен Авганистан, безбедносните сили опколиле полициски објект по синоќешните борби со талибанците. Властите соопштија дека бомбаш самоубиец со автомобил удрил во влезот на објектот, пошто милитантите го започнале нападот. Во бомбашкиот напад и престрелката загинале најмалку пет милитанти, а биле повредени девет полицајци. Во северозападен Пакистан жени одржаа протест покрај главниот пат на покраината Хибер Пахтунква, откако мажите им забранија да гласаат на локалните избори. Протестот е по вчерашното гласање на локалните избори кои поминаа во знакот на насилни судири и извештаи дека жените биле бркани од избирачките места. Неколку луѓе завршиле во болница по судирите, а најмалку 20 луѓе загинаа во серијата на насилни инциденти. Во киргистанскиот главен град Бишкек деца и нивни родители присуствуваа на прославата за одбележување на Меѓународниот ден на децата. Додека децата уживаа во игрите, хуманитарни организации беа зафатени со прибавувањето средства за домовите за деца без родители во земјата.